За храбрите потези и постапки на Илјо Малешевски ќе пишуваат и истражуваат учениците од Основното општинско училиште Дедо Илјо Малешевски во Берово во рамки на литературниот конкурс што го распиша училиштето по повод одбележување на патронниот празник, за кој училишниот совет реши оваа година да го одржи на 28 април. Она како активност што моментално тече во нашето училиште е награден литературен конкурс на тема „Илјо Малешевски не ја наведна главата пред туѓата власт“, кој конкурс трае до 20 април. Право на учество имаат сите ученици од петто до девето одделение од општина Берово. Бидејќи конкурсот е литературен, учениците имаат можност да се изразуваат и во поезија и во проза. Во тек е подготовката на самата програма за патронниот празник. Во бизнис инкубатор ќе биде одбележана со свечена пригодна програма, а исто така ќе имаме и спортски активности. По повод пак на одбележување на Денот на планетата Земја, 22 април, учениците ќе пишуваат на тема „Да ѝ помогнеме на планетата Земја“. Ќе објавиме уште еден награден конкурс на тема „Да ѝ помогнеме на планетата Земја“. Овој конкурс ќе биде литературен и овде можност ќе имаат сите ученици од прво до девето одделение да ја изразат својата можност. И двата објавени литературни конкурси имаат награден карактер, каде учениците со најдобри творби ќе бидат наградени согласно завршувањето на конкурсот.